Поздравам од име на 21 вработен во Државниот инспекторат за животна средина. Ние сме еден од помалите инспекторати, од вкупно 14 државни инспекторати на, значи, на државно ниво и инспекцијската служба во животната средина, како што кажа и Никола од град Скопје, во делот на животна средина е поделена на централно и на локално ниво. Поздрав од директорот Фејзула Спахија, новиот директор од минатата година од месец март. За оваа средба со вас ме номинираше мене, Дарко Блинков, раководител на Оделение за аналитика, меѓународна соработка и проекти сврзани со инспекцијската служба и тука во вториот ред колегата Хусни Тачи е раководител на еден од трите сектори, тоа е секторот за инспекцијски надзор во животната средина. Кратко да кажам, инспекторатот постои 22 години, имаме три типови инспектори, значи државни инспектори за животна средина, државни инспектори за заштита на природата и државни водостопански инспектори. Минатата година со буџетот од плюс 10 милиони денари во однос на 14,7 милиони денари што ги имавме за 2017 година, морам да кажам и благодарение на граѓанските организации успеавме минатата година заеднички со владата да го избоксираме, да речам така, со таков жаргон, буџетот. Успеавме да направиме 4 напредувања и веќе во тек пред нова година е оглас за 4 нови вработувања. На 21 јануари оваа година во Агенција за администрација ќе се отворат апликациите за 2 нови водостопански инспектори, еден помлад инспектор за животна средина за градот Скопје и едно место за финанси во делот на секторот за координација на работата на инспекторатот, каде што сум лоциран и јас. За оваа година успеавме плюс дополнителни 5 милиони денари, така да за 2 години практично буџетот од 15 веќе на 29,7 милиони денари. Ова е јавен податок и можете на страната на Министерство за финанси во целосниот буџетски циркулар да го видите и делот за Државниот инспекторат за животна средина. Како што кажа заменикот, ние сме орган во состав административно на Министерството за животна средина и просторно планирање, меѓутоа од мај 2014 сме самостојни во делот на вработување, организација, во однос на буџети, во однос на инспекцијски надзор, односно поделена е управната постапка и инспекцијската постапка. Издавањето на дозволите е оврска на Министерството од сите аспекти на општините, на дирекциите, агенциите, додека нашата врска е реализација на инспекцијските надзори. За оваа година, благодарение на овие дополнителни 5 милиони денари, односно вкупно 30 милиони денари, 7 ќе бидат само за плати, во ставката за плати на вработените, ќе имаме уште 10 нови, повеќе од 10-12 вработувања, значи ќе имаме инспектор за природа за Охридскиот регион, почитувајќи ги комплетно насоките од парламентарната комисија што беше за УНЕСКО за Охридскиот регион, ќе имаме државни инспектори за животна средина за Кумано, Штип, Велес, Кавадарци, двајца нови за Скопје, уште двајца инспектори за води и комплетно зајакнување на секторот за координација на работата на инспекторатот во делот на Оделението за човекови ресурси, правник, економиста. И се надам дека крајот на 2019 ќе го дочекаме во многу подобра атмосфера во делот на организацијската поставеност на инспекторатот, бидејќи мака мачиме со човекови ресурси и ова не е само кај нас случај, него е случај малтене со сите останати 13 државни инспекторати. Во делот на функционалната анализа за оваа година сите јавни институции со новиот британски проект раководен од Министерството за информатичко општество и администрација мора да направат нова функционална анализа за да ги видат реално потребите согласно бројот на субјекти на надзор, така да и ние направивме таа нова функционална анализа и очекувам дека до крајот на месец февруари ќе ги завршиме сите потребни планови за вработување од месец март, значи ова што го горев претходно ќе почнеме да го реализираме. Во однос на буџетот и јавните набавки, прилично сме, значи, во добра кондиција и споредбено со останатите инспекторати можам да се пофалам, сме многу подобри во однос и на финансии и организацијска структура. Веднаш по овој состанок денеска, значи, имаме друг состанок за комплетното IT управување, значи, комплетна e-инспекторат платформа, за оваа година планираме комплетна дигитализација на предметите и практично на голем број барања на согласно слободен пристап до информациите од јавен карактер и останати барања на раководители, останати барања на коморите, на Завод за статистика, многу брзо и многу поелегантно ќе можеме да одговориме. Се уште стои проблемот, не е тоа само за нас, немање на собствена зграда. Минатата година успеевме канцеларијата во Охрид, прва во
наша собственост, додека за сите други канцеларии се уште за жал плаќаме кирија. Во однос на легислативата, инспекторатот за животна средина и сите инспекцијски служби во општините 81, значи 80 градот Скопје, работат по 25 закони и отприлика 250 подзаконски акти. Навистина едно големо законодавство и голем обем на работа. Во тек е промена на законот за инспекцијски надзор, тоа е така наречен амбрела или чадор закон за иднината на инспекцијскиот систем во Македонија и по неговото усвоење се надам дека ќе биде во месец февруари, бидејќи веќе е поставен на Е-влада, завршија две од трите јавни расправи, беше поставен на електронскиот национален единствен регистар и потоа во поглавјето 27, тие што го читале, нотирано од проектот што заврши пред две години, комплетно направен предлог закон за инспекција во животна средина, што ќе го даде генералното раководење и концептот на работа на инспекцијските служби во делот на животна средина, се надам по усвојувањето на ЗИНО, дека ќе следиме до крајот на годината, согласно и националниот план за пристапно членство, некаде во вториот квартал на оваа година и законот за инспекција во животна средина. Тука е втемелен членот 23 од законот за согласно директивата за индустријски емисии, тука и БЕСЕ, значи ќе иде тој закон во процедура, бидејќи тој закон паралелно е законот по кој што ќе работат инспекцијските служби. Два месеци по завршување на секој инспекцијски надзор на веб страната на Државниот инспекторат www.sei.gov.mk ќе имате можност да ги видите наодите за кој бил инспектор, која инсталација, наодите, мерките во инспекцијска постапка и така натаму и така натаму. Можам да кажам дека имаме одлична соработка со истражните органи, со МВР, со Сдруженијето на обвинители, Сдруженијето на суди. Заедно со Сдруженијето на обвинители сме дел од Европската мрежа на така наречени зелени суди обвинители од минатата година. Сузи обвинителката од Основното јавно обвинителство за организиран криминал е person in charge, односно надлежно обвинителство во делот на овие предмети. Тоа ќе значи за сите 4 апелациони подрачја во Македонија еден нов квалитет во делот на соочување со проблеми и предмети што ќе бидат сврзани со животната средина. Во однос на она што значи бројки, за третиот и четвртиот квартал, третиот квартал минатата година, од 517 планирани, значи редовни контролни надзори, се реализирани 582, имаме вонредни надзори, благодарение на некои заклучоци на влада или одредени состојби. 67 решенија се донесени во инспекцијска постапка, порамнување имаме 3 едукации, 5 прекршошни постапки. Во четвртиот квартал, отприлика исти трендот, 589 реализирани надзори, 8 прекршошни постапки, 2 едукации, 6 порамнувања, 75 решенија. Дел од постапките од прекршошните и кривишните ги водат судските органи, значи основните судови, и дел ги водат двете комисии при Министерството за животна средина. Едната е комисија за прекршоци и втората е комисија за спогодување. Во однос на соработката имаме нагласена и домашна и меѓународна соработка. Дел сме од мрежата ИМПЕЛ, тоа е главната мрежа за имплементација на европското законодавство, али во делот на инспекцијските служби 2006-та. Јас сум таму национален координатор и наредната недела ќе се кандидирам за наредниот мандат за двегодишен за заменик председател, што ќе биде нов квалитет и за мене лично и за Државниот инспекторат и мислам дека генерално за Македонија, бидејќи ќе имаме полесен пристап до Европската комисија до делот на животната средина. Во тек еден проект за реформа во инспекцијските служби, значи на ниво на Државните инспекторати, го води USAID и Министерството за информатичко општество. Значи се направени анализи за IT, човечки ресурси, финанси и ќе има, се надам, оваа година зајакнување не само во нашата служба, него и во останатите инспекторати. Имаме нагласена соработка со Царина, со ЗЕЛС, со МВР, дел сме од Интерпол и од Европол. Минатата година при една пратка при транспорт на отпадна хартија беше фатен 1 тон марихуана, благодарение на одличната соработка на инспекцијските служби, Царината и полицијата. Исто така оваа година, односно минатата година, примивме десетици барања за слободен пристап до информација од јавен карактер, од предсе од граѓанските здруженија, одговорени се на време. Минатата година подпишавме меморандум за соработка со Македонскиот институт за медиуми, бидејќи сметавме дека треба да бидеме дел од таа платформа, од платформата Само прашај, и во тек е една идеја за зајакнување на капацитетите на новинарите кои ќе ја покриваат животната средина, па се надам дека еден таков проект ќе може да се исфинансира.
Во однос на мрежата на инспектори за животна средина на Македонија за оваа година е планирана и мрежа на инспекторите за животна средина по примерот на Сдруженијето на комуналните инспектори за да ги артикулираме нашите барања. Иначе со УПОС имаме одлична соработка, имаме посебен УПОС е значи гранковиот синдикат во рамките на ССМ. Јас сум председател на синдикатот на Министерството за животна средина и меѓу другото треба да се гледа и за правата и врските и состојбата значи во која се наоѓаат инспекцијските служби. Минатата година бевме гости на Австријската агенција за животна средина и на Холандската инспекција за животна средина и оваа година се надам дека тоа ќе ефектуира со еден голем проект заедно со агенцијата за просторно планирање да се напредна стратегија за спроведување на законодавството со една ГИС база на сите правни субјекти кои се предмет на надзор. Таа стратегија за спроведување на законодавството значи регионален пристап, 8-те плански региони, доколку за Скопје проблем број 1 е квалитетот на воздухот и отпадот, значи за наредни 3 години во нашите редовни годишни програми ќе имаме зајакнати надзори во тие две области. Доколку на пример за Пелагониски и Југозападен регион не е проблем воздухот, проблем е природата и водите, ќе имаме зајакнати надзори во тие две области, да не чекаме Министерството да прогласи за пием честички изголемени, па после нели да идеме со некои зајакнати инспекции. Во моментов се реализира два интерек проекти заедно со Грција, Бугарија, Кипар, кај што сме ние партнери. Едниот проект се однесува на валоризација на студија за валоризација на моноспитово блато со Центарот за развој на Југоисточна Македонија во Струмица и вториот е за квалитет на воздух. Има 11 сензори, значи не се тоа станици, тоа се сензори за од 2 до 4 еколошки параметри ке мерат. За оваа година ќе бидат поставени во Охрид, после 3 години целата мрежа ќе оди во Струга. И во однос на планот за чист воздух, можам да кажам дека даваме целосна поддршка. Официјални податоци за нас се податоците на колегите од секторот Македонски информативен центар за животна средина, тука се меѓу нас. И од прилика тоа би било кратко, стоиме на располагање со работка. Благодарам се.